Ова е криминал од 200 милиони евра, каде оштетени се 100.000 граѓани. Овој криминал, кој води до Струмица, не смее да остане нерасчистен. За таа цел, ВМРО-ДПМНЕ бара надзорна расправа на која ќе бидат повикани сите релевантни чинители, како гувернерката на Народна банка на Република Македонија, сопственикот на банката, оштетените штедачи, финансиската полиција, Управата за финансиско разузнавање и јавното обвинителство. Мора да има одговорност за секој оној кој го довел во опасност финансискиот пазар на Република Македонија и имотот на граѓаните. Недозволиво е, затоа што некој испумпувал пари или правел сомнителни трансакции, сега да трпат 20.000 пензионери од руралните делови на државата, кои сѐ уште немаат подигнато пензија, затоа што досега примале пензија преку пошта.